Почитуван премиере, почитуван вице-премиере, почитуван амбасадорке, почитувани стартап херои, медиуми и гости. Пред два дена Игор Маджов, еден од коосновачите на Стартап Македонија, ми испрати една слика од еден состанок што го имавме во Стартап Македонија. На состанокот зборувавме за македонскиот стартап екосистем, за неискористениот потенцијал, за работите кои може да се направат, за хероите кои секој дневно покажуваат што на вистина значи да си предприемач и моќта која имаат стартапите да ја промена нашата земја и да креираат една нова, глобална, визионерска, но сепак уникатна македонска приказна. Денес, говорејќи тука пред вас, можам да кажам дека преку заедничката работа на фондо со Стартап Македонија, но и со сите ченители на стартап екосистемот, многу од работите за кои тогаш само зборувавме, денес ги правиме и на сигурен пат сме таа луда визија што ја имавме и се уште ја имаме, многу бргу да стане и наша реалност. Горд сум што сум дел од институција која е стратешки партнер на екосистемот. Имаме портфолио од 559 компании, 559 членови на нашето семејство, од кои дури 50% се стартапи. Последната студија на Finance Think покажа дека нашата институција нуди најефективна државна помош. А истражувањето кое го направиме со Стартап Македонија покажува дека фондот за иновација е клучен во развојот на македонскиот стартап екосистем. Дури 70% од испитаниците на истражувањето се корисници на фондот, а над 60% од стартапите го гледаат фондот како прва и единствена можност за финансирање. Горд сум на овие бројки, но тие со себе носат и огромна одговорност. Одговорност да бидеме уште подобри, да направиме уште повеќе, да продолжиме да рушиме бариери, но и да покажеме како вистински на државна институција треба и мора да функционира. Заедно со владата, со Стартап Македонија и сите наши партнери и корисници направиме многу во изминатите 7 месеци. Како што каже вице-премиеро, за прв пат имаме Национален стартап совет. За прв пат, клучните ченители на екосистемот заедно со представниците на влада седат на иста маса и разговараат за предизвиците на екосистемот, за трендовите во екосистемот, но и за чекорите кои треба да ги преземеме за неговата трансформација. Овие разговори ги преточивме во документ кој ќе го презентираме во наредниот период, а премиере и вице-премиере, од вас барам сериозно сите заеднички да поработиме на законските измени кои те како се потребни за трансформација на македонскиот стартап екосистем. Немаме време за чекање, како што велат американците, да time is now. Во Комитетот за одобрување на инвестиции на ФИТЕР имаме три нови члена, кои се глобални инвеститори, бизнис ангели, луѓе кои го менуваат глобалниот стартап свет и со нив сериозно работиме на подобрување на портфолиото на фондот. За прв пат имаме програма за корпоративна иновативност и им велеме на големите компании. Време е вашите приходи да ги инвестирате во развојот на стартап екосистемот. За прв пат седнавме и со водечките банки и заедно креиравме посебни иновацијски пакети за нашите стартапи. Silk Road, NLB банка, Unibanka и ProCredit банка покажаа визионерство и докажаа дека банкарскиот сектор е подготвен за промени. Ги повикувам и останатите банки да се приклучат на нашата иницијатива. Време е да го олесните финансирањето за стартапите. Време е да се фокусирате на високо ризични инвестиции. Време е да им дадете шанса на младите да градат успешни приказни тука во собствената татковина. Ја ревидиравме менторската програма на фондот. Фондот стана и стратешки партнер на Amazon Web Services и на водечки стартапи и иновативни компании им нудиме кредити за користење на оваа платформа од 10.000, 25.000 и 100.000 американски долари. Ги следиме трендовите и ги адаптираме нашите повици за новите времиња. Со повико за стартапи, стартапува и 3, за прв пат дозволивме проектни тимови да аплицираат. За прв пат направиме средствата да се неповратни, бидејќи знаеме дека сега е моментот да им подадеме рака на нашите стартап херои и да им помогнеме нивната визија да стане реалност. За прв пат фондот разви портфолио со инвестиции за дигитализација во земјоделството. Преку повикот за Fab Labs, прв пат фондот инвестира во иновацијска инфраструктура. Им го должиме тоа на младите, им должиме место каде што ќе може да ги тестираат своите продукти, место каде што ќе ги реализираат своите идеи. Но не застануваме тука, ова е само почетокот, не чекаат многу предизвици, но знам дека заеднички сите ќе ги надминеме.
Во наредниот период ќе работиме на измени на законот за иновацијска дејност, време е законот да го донесеме во 2021 година. Работиме на целосно ревидирање на повикот за акселератори со цел поуспешна акселераторска програма. Работиме на развивање на ново портфолио за инвестирање во вештачка интелигенција, биотехнологија и социјално предприемништво, а со легализирањето на канабисот и развој на портфолио за канабистек. Во моментов ги финализираме и колаборативните грантове преку кои ќе зацврстиме соработката помеѓу академијата, државата и приватниот сектор. И да, знам дека PayPal е огромен проблем, но верувајте, секојдневно сме во контакт со нив и нема да се откажаме се додека не ги понудат услугите за граѓаните на Македонија. Нашиот најголем приоритет останува регистрирањето на инвестицијскиот фонд. Со министерот за финансии, со вице-премиерот и со премиерот сериозно разговараме за регистрација на истиот до крајот на годината. Верувам дека инвестицијскиот фонд сериозно ќе го промени пристопот до финансии за стартапите и верувам дека со негова работа конечно ќе имаме реална шанса да го креираме првиот наш јуникорн. Почитување, нашата визија е едноставна. Работиме да ја позиционираме Република Северна Македонија како регионален стартап хаб. Да, да бидеме реални, може би доцниме неколку години, но тоа не значи дека не можеме да фатиме брз чекор со поголемите и поразвиените земји. Всушност, кога ќе ги погледнам луѓето во оваа сала, кога ќе ги погледнам македонските стартап херои, кога ќе погледнам одличната работа на македонските стартапи, слободно можам да кажам дека не само што ќе фатиме чекор со другите, туку дека имаме потенцијал да бидеме чекор, па и два чекори пред другите. Премиер и вице-премиер, им подадовме рака на стартап хероите. Да продолжиме со заедничка работа, да го слушаме нивниот глас, да ја следиме нивната визија. Да креираме заеднички на нова, уникатна, модерна, глобална, но сепак македонска приказна. На вас, стартап хероите, ви порачувам. Продолжете да не инспирирате. Продолжете да го барате тоа што го заслужувате и продолжете да покажувате дека може да се успее и од тука. За мене и за целиот тим на ФИТР, вие сте хероите на новото време. Ви благодарам што не инспирирате. Ви благодарам што ни дозволивте да бидеме дел од вашата приказна и од вашето семејство. Сега веќе нема назад, знаеме каде одиме, го знаеме патот и едно е јасно. И нината на македонската економија им припага на стартапите. Ви благодарам.